25-годишниот јубилејар мијата го заокружува со желба што поскоро да стане полноправна членка на НАТО. Македонските власти најавуваат силни заложби во следните месеци за официјално земјава да ја добие поканата за членство во Алијансата. Низ годините, армиските војници покажаа дека се подготвени да ги ризикуваат нивните животи за безбедноста и мирот на граѓаните. На одбележувањето на јубилеот, министерката за одбрана Радмила Шекеринска најави дека сите војници кои учествуваа во гаснењето на пожарите низ државата ќе бидат парично наградени. Оваа непоколеблива посветеност, оваа жртва, заслужува да се вреднува од сите нас и од државата. Затоа превземам обврска сите војници и старешини кои учествуваа и помагаа во гасењето на пожарите, ќе бидат наградени, ќе бидат одбележени, ќе бидат и парично наградени. Храброста знам дека не се плаќа со пари, но и грижата не смее да остане само на зборови. На одбележувањето беа доделени признанија и благодарници на армиските војници, а дел од нив беа унапредени со повисоки чинови. Министерката за одбрана ги повика припадниците на армијата и министерството со заеднички сили да ја сработат визијата на Македонија за полноправно членство во НАТО. Македонија неколку години доцни со стратешки одбранбени документи чија задача е токму тоа да дефинираат конкретни чекори со конкретни датуми и обврски. Обврски со име и презиме, обврски со конкретни задачи. За да ги постигнеме овие цели, ни треба дисциплина и конзистентност. Ни треба лидерство од секој од вас. Централната свеченост по повод одбележувањето на денот ќе се одржи вечерва во 19 часот на воениот стадион во градскиот парк во Скопје, каде ќе присуствуваат повеќе државни функционери. Според најавите, председателот Иванов ќе додели одликување на командата за обука и доктрини, батальонот за почести, четвртиот механизиран пешадески батальон од првата механизирана пешадеска бригада. На почетокот на свеченоста ќе биде извршена почесна стрелба со истрелување на 10 плутони од артилери. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.